Влегува ли Македонија во сериозна политичка криза на чело со влада која нема легитимитет во парламентот, откако беспотребното мнозинство без ниту еден пратеник од опозицијата во присуство само на премиерот Зоран Заев и на министрите, собранискиот спикер Талал Џафери констатираше дека владата останува и не е изгласана недоверба. Дневниот ред не е изгласен. Поради фактот за тоа што не е изгласан, не може да се отвара дебата според деловникот околу иницијативата за гласање за доверба на владата, имајќи во предвид дека надминува времето, во ова ситуација не ни останува ништо друго, освен да констатираме дека на владата не е изгласена недоверба. Ваквиот исход од седницата уште толку ја заплатка целата ситуација, особено што власта сега нема мнозинство во собранието, односно нема 61 пратеник, што може да ја блокира и работата на парламентот. Досегашниот коалиционен партнер на СДСМ пак Беса ја напушти владата. Министрот за земјоделство Ајанит Ходжа и двајцата заменици министри си поднесоа оставки по драматичниот собраниски текст за гласање на недоверба на владата. Ходжа е јасен дека Беса ќе делува локално, а сега е партиципирање во влада во која е дуј е самоубиство за било која партија. Поднесувам оставка од функцијата министер заедно со двајцата заменици министри, бидејќи не можеме да го идентификуваме нашето политичко действување како движење Беса со коалиционен партнер за кој јасно се гледа дека користи секое недемократско действување со само единствена цел да останат на власт. Одлуката за оставка е морален чин и почитување на органите на движењето Беса. Бевме свесни како политички субјект за сите действија што ќе се случат. Исто така очекувавме и без нашите действија да се случи тоа што сценаријето што и се случи на Алијанса на албанците до 2017 година. А статусот на алтернатива по ваквиот исход е нејасен. Откако во завиена форма, првиот човек на партијата Африм Гаши во изјава вели дека ако има потврда дека земјава е близко до датум, тогаш нема ли дилема каде треба да се ориентираат, од партијата за Алфа брифираат дека нема такви ставови кои што ќе значат присоединување со ова мнозинство. Да направиме анализи, да се консултираме со меѓународниот фактор и ќе донесеме одлука. Ако имаме силна потврда дека блиско сме до датум, тогаш немаме дилема каде треба да се ориентираме. Од партијата на Сила вела дека по ваквата разврска во Македонија се докажало дека мафијата има своја држава. Синоќа велат не потврдили новото мнозинство, а уште помалку опозицијата, децидни се од партијата. Една влада со 59 пратеници се чатали и дрско се однесува кон граѓаните и бара спас преку уцени, закани, купување или киднапирање пратеници. Еден хибриден режим кој се повикува на европски вредности, а целиот незин мандат и крајот се карактеризира со постапки и скандали спротивни на тие вредности. Синоќа, не потврди новото мнозинство, а уште помалку опозицијата. Владеачката СДСМ преку координаторот на партеничката група уште синоќа најавија дека мнозинството ќе расте и тоа ќе го кажале, но за сега молчат без никаква информација. По неизвестноста и бурниот ден, партениците од опозицијата побараа брзи предвремени парламентарни избори за излез од политичката криза. Јавно го повикаа шефот на државата Стево Пендаровски да најде алтернатива која ќе доведе до излез на кризата, па дури и итна лидерска средба.